Почитувани гледачи, почитувани гурмани, љубители на добриот вкус. Добре дојдовте во нова епизода на 180 степени на телевизија Телма. Денес, 4 надпреварувачи, нова епизода, Лидија, Ана, Сара, Марија. Добре дојдовте. Како сте? Знаеме што ќе готвиме? Па се уште не. Набрзо ќе ви кажем. Денес сум малку по-песимистички настроена, очигледно. Инаку се надевам дека пак нема да одам во елиминации. Веќе станува малку по-возбудливо, малку побрзо се движат работите, повеќе луѓе излегуваат од елиминации во елиминации. Ќе остана тептан само најдобрите за во финале. Па ќе видим. Многу едноставно, многу вкусно, потекнува од француска кујна, кај нас готвачите доста познато. Рататуи. Се што ви треба, добар зеленчук, добра намирница, добра замисла до крај, сервирање, убав тањир и тоа е тоа. Не сакаме премногу малтретирање зеленчукот, да бидеме брзи и ефикасни. Накратко, пред да почнеме да ги поздравиме и спонзорите, Рамстор, Президент, Тавите братство, компанија Фортис и цела опрема, Мак Петрол, Камник винарија, Кожувчанка, Перутнина и исто така компанијата Витаминка. Како што кажав, денес рататуи. Тука е Зоки, ќе ви објасни накратко што да направите, како да направите, најдобри совети. Останатото е на вас. Дечки, прво да ви посакам среќа на сите. Правиме рататули, едно класично француско јадење, составено од различни врсти на зеленчук. Во оваа епизода ќе гледаме многу на техника. Значи, прво мизен-плас, колку ќе си ја приготвите станицата, затоа што рататулито е обработка која што се прави во смисол на составување и завршување во печка. Значи, колку брзо ќе си го направите вашиот мизен-плас, ќе детерминира многу, значи ќе добиете многу поени во тоа поле и нормално на крај вкусот ќе си одлучи све. Се работи за јадење кое што има доматна база и мешан зеленчук кој што се реди врз таа доматна база и се пече во печка. Нормално ќе си искористите ароматизери кои што вие мислите дека треба да ги искористите во вашиот сос, во вашиот доматен сос, кој што ќе се надевам на крај ќе дадат еден потпис на вашето јадење и ќе ви го донесете успехот во оваа епизода да поминете понатаму. Јас само да напоменам, немој да заборавате чисти станици, што помалку отпад и убаво сервирање. Тањерот да биде културен, убав. Тоа мислам дека ќе биде половина исто така од изработката. Супер. Денеска многу позитивно се сеќавам да така со ентузијазам дојдов, не знам, и попат си размислував и што ќе готвиме и како ќе готвиме. Веќе почнуваат сериозни емисии, сериозни елиминации. Возбудата е се поголема, нагонот за победа е уште поголем. Одиме да ги најавиме судиите и почнуваме понатаму. Да ги представиме и денешните судии. Денес со нас професор доктор Ангела Паскуале, мала аплодисменти, и Зоран Богдановски, шеф на кујна во ресторан Ријас. Надпреварувачи, дали сте спремни? Вашите 60 минути почнуваат сега.
Минатата епизода прво бев под стрес, па после кога решив дека веројатно ќе ме можеби ќе ме елиминираат, па скроз се опуштив и така. А сега пак сум опуштен, така кај мене топло-ладно. Немам големи очекувања, сега би сакала, ама ќе видиме. Здрава, добро сум, добро, во неизвестност денеска. Супер расположена, убава енергија, позитивна. Нема директно испаднување, меѓутоа пак е неизвестност. Никој не сака елиминациона емисија, ама... Како сме? Го посоли целиот убаво? Да? Супер. А кромидот за што е? Кромидот ми е да се сопат, дали може... Добро. Да го направам со... Ќе го блендираш и кромидот заедно со сосот? Интересно. Марија се одлучи да не правиш перлат. Ова ќе ти биде сосот? Практично би било Да. да завртиш од другата Добро. страна и да Со туриш. среќа. Така, да. Само полека дебелина може да си прилагаш како сакаш. Но тоа горе-долу, да. На крај најдебело? На крај на најдебело. Сепак полесно на рака? Да. Да? Големе модрија, широко. Внимавај само на дебелината, важи? Да. Сакаш сите да ти се испечат рамномерно. Да. Ќе го блендираш на крај? Ако сакаш да убрзаш. Стави го кромичето, чукни го се ножот и ти испадне од испад. Поголем нож само за. Поширок. Чукни го, чукни го. Значи, двајца кандидати се одлучија да си го прават сосот Браво. сами, а двајца се одлучија да си користат пелат. Вкусот, не знам как ќе одлучи. И едното и другата опција се добри. Само да биде Дефинитивно. убаво зачинет и Само кај кандидатите што прават без пелот е многу битна екзекуцијата и тајмингот, така. како ќе го зачинат сосот, колку време ќе го редуцираат. Да се внимава на киселоста од доматот. И пиперка во сосот ќе има? Да. Јас лично многу ја сакам го со Добро. со домат, секогаш ја сакам првената пиперка. Само внимавај да не преобвладува пиперот. Да. Уживам додека готвам и баш ме смирува тоа. И емоцијата преовладува. Не ми е сеедно, тешко ќе биде, сите се добро спремни, квалитетни кандидати, така да не е сеедно веќе. Ако покриваш кромирот, а го пржиш, премногу го потиш. Не добиваш никаква карамелизација. После го маче да се искарамелизира, па после ќе го покриеш. Овде нешто се спрема. Термички обработка има колку минути? Моментално 6. 6 минути термичка обработка и овде ги ставивте доматите. Домати малце паприка, лук, и ќе додадам босово. Браво.
А вие на тивко работите, Историја а? цело? Па да, мислам уште Така контролирам не мораш цело да го температурата, испориш. баш Историја го словам. имам уште доволно време и сакам полека се спичка, потоа планирам да ги изблендирам и да ги подсеткам. Аха, да направите едноставно како хомогенизирана смес, Да. така? А вашата текстура ќе биде таа? Не, ја блендирам. А, ќе ја блендирате. Добро. А овде нешто многу црвено. Солет на Имаш блендер, да? А пиперка немате ставено? пиперка не става. Вие од- Ордер ќе става. Аха. Искрено денес кој би избрал да се готви, не би готвил. Некако не знам, не сум расположена за јадење, ама добре, што и да се готви, претпоставувам окей. Дали знаеме зошто е важен зеленчукот во исхраната? Затоа што има многу влакна. А што се влакна? Целулоза. Целулоза. И зошто е важна? Целулозата е важна. Мислите зашто е здрава? Да. За пробава, за поубрзување на метаболизмот и поради тоа што не се раствара во човечкиот организам, туку се исфрла, помага да ги Така. собере сите тие. Дали некој знае колку влакна треба да внесуваме во текот на денот? Каде се внесува најмногу влакна, знаете? Во Кој зеленчукот внесува? и овошјето. Не, ама кои народи најчесто внесуваат најмногу влакна? Медитеранците. Кои народи најчесто внесуваат најмногу влакна? Најчесто во Јапонија и во Кина, посебно јапонците, внесуваат најголем број на влакна, меѓутоа во текот на денот треба да се внесуваат прилика од 18 до 20 грама влакна. А и се што крцка, зеленчукот, например, легуминозите како грав, грашак и боранија се најголемиот извор на диетални влакна. Покрај тоа што го зголемуваат волуменот на храната, ги врзуваат лошите масноти, на тој начин ги исфрлаат од нашиот организам, како што е лошиот холестерол. Друго што прави зеленчукот во нашиот организам? Дали знаете? Не сакам да ве деконцентрирам, меѓутоа Живиот зеленчук има ензими. да, тоа Кога значи ќе го свариме, да. веќе ензимите се губат. Се одгубат, така. Кои витамини се, да речеме, Еве во црвениот има бета-каротин, значи си што е црвено има витамин А. витамин А, да. Тоа е фактички растителна форма на витаминот А, кој што во нашиот организам се разградува на две молекули бета-каротен. Така, а во доматот што имаме? Има и ликопен. Ликопен. Зошто е важен ликопенот? Антиоксиданс. Антиоксиданс. Многу Многу важен. Така, и за белите дробови. За белите Така. Само сите испитувања покажуваат дека токму со доматот е многу подобар кога ќе го термички го обработиме, бидејќи при термичка обработка ликопенот се користи многу подобро во нашиот организам, него го имаме да речеме свеж домат. Меѓутоа нормално свежата храна си има своји придобивки. Една од најважните карактеристики на зеленчукот, дали знаете што е? Најважна придобивка, покрај тоа што рековме дека се одржи целулоза, понатака се одржи одредени субстанции кои што ја подобруваат дигестијата на храната. Дали знаете колку е pH вредноста на нашата крв? Зачинете? Средна пеха вредност. Што е тоа средна? Да не биде ни кисела средина, ни базна средина. Неутрална. Така? Неутрална, да. Тоа би бил здрав организам. Така. Сега најновите испитувања покажуваат дека токму pH вредноста е многу важна за нашиот организам да биде здрав. Што значи тоа? Тоа значи дека 7,34, тоа е благо алкална средина, е најоптималната средина која што треба да ја има нашата крв. Зеленчукот е единствениот кој што прави најдобра алкализација на нашата крв. Тоа значи дека ако јадеме месо, јајца, житарици, имаме кисела реакција во нашиот организам. А зеленчукот ја алкализира крвта и затоа велиме дека во текот на денот треба да се внесува околу 500 грама зеленчук секој ден. Тоа е некоја, да речеме, оптимум количина која што условува алкализација на самата крв. Во овие емисии кои што следат, веројатно работите ќе идат по драстично и по строго и повеќе ќе бидеме оставени сами на себе и на своите креации,
помалку совети веројатно ќе има. Така да па не знам сега, пуштено, мислам дека доста научивме. Чим чинијата е шарена, изгледа како виножито, тоа значи дека имаме добра нутритивна вредност во чинијата. Јас имав една професорка по биологија, викаше секој си го вози својот воз. Вода, овош е зеленчук. Така е. Колку ќе внесеш, толку здрав ќе бидеш. Така е. И многу е важно, секогаш зборуваме дека постојат два типови на храна. Концентрирана храна, нели, и храна богата со вода и нутритивни. Кога имаме, да речеме, едно парче месо во нашата чинија, јас не сум застапник за вегетаријанската исхрана, меѓутоа, секогаш кога внесуваме месо, задолжително треба да го комбинираме со зеленчук, бидејќи месото представува храна која што прави висока кисела реакција во нашиот организам. Не знам дали знаете дека во среден век, кога некој сакал, нели во средновековна инквизиција, кога некој сакал да умре во тешки маки, тогаш му давале 30 дена, ден за ден да јаде само месо. И тоа значи дека тоа месо прави многу кисела реакција во организмот и тие луѓе умираат во многу тешки болки. 10 минути за во печка. Затоа велам дека секогаш месото треба да се искомбинира со голема чинија зеленчук. И на тој начин, оно што го закиселува месото, фактички зеленчукот ја оптимализира таа pH вредност на крвта. А во пиперката не спомнавме што има. Витамин С. Пиперката е нашата, да речам, кралица на зеленчуците, како и доматот. Јас потекнувам еве од Охрид. Охридскиот домат е еден од да речам, познатите домати, кој што има посебна структура, посебен вкус. И оно што рестораните грешат е што никогаш не го издвојуваат македонското мени од она главно генерално мени кое што е во нашиот ресторан, кое што би било, да речеме, мени направено од локални намирници, бидејќи тие локални намирници се нашиот идентитет, односно намирници кои што ги црпат соковите од почвата, автохтони сорти кои што за жал се помалку и помалку ги имаме. Повеќе сме концентрирани така наречени универзални сорти кои што даваат повеќе поголеми плодови, меѓутоа за жал тие се хибридни сорти кои што не се карактеристични за нашиот регион. И се помалку ги имаме тие видови. Бидете креативни, искористете ја вашата креативност, бидејќи денеска навистина имате можност да го направите тоа, имате различни видови на форми, на бои. Можеме да кажеме дека ќе пробаме доста интересни порции, вкусни. Да, Така изгледа за сега. па ќе видиме. Поподека почнеш да... Кажи ми, ќе му дадат некој име на јадењето или немате така размислено? Рататуј. Ма Тоа е- добро, рататуј се мора да го донесиме во нашиот рататуј македонско. Какво е тоа? Со која? Тоа ќе оставам на нив. Да. На Размислете да му дадете некое типично име, звучно, име кое што е карактеристично, поврзано со регионот, со некоја приказна, затоа што секогаш покрај добрата подготовка и изглед на чинијата најмногу пробава добра презентација. Тоа се вика storytelling, а тој storytelling е исклучително важен, нели, за создавање на посебни емоции и доживување кај оние кои што ќе го консумираат тоа јадење. Уште 4 минутки. Па, ако не е самодовербата, мислам дека одамна ќе се откажав. Тоа е нешто што ме држи да продолжам понатаму и да можам да си одржавам фокусот на готвењето и да завршам на време. Секогаш има кога не си расположен, кога не сакаш ни да готвиш, не сакаш ни да станеш од крајот некој денови, ама кога ќе размислиш што се е ставено на чинија, што се е ставено на коцка, тогаш сваќаш дека многу повеќе можеш да направиш. По природа сум човек кој сака да решава проблеми, не сакам да ги оставам нерешени и секогаш на проблемите им гледам во очи. Нека се плашат тие од мене, не ја од нив. Спремна? И печењето е доста битен дел, ќе видиме. Да.
Ке се сакам да покрием јас. Тука ово изгледа. Малца. Професор ќе почнат со редење. Да, Изгледа убаво. прават Изгледа шарено. шарен венец. Каде е алуминиумското? Понекогаш гледате колку креативност од наједноставни, да речам, локални. Сезонското мени исклучително е важно. Еве кажи Дефинитивно. така. Дефинитивно. Знаете за Колку тоа? менија треба да има во текот на годината да се менуваат Па колку што има и сезони. сезони, така. А јас Ќе биде никогаш во подобро. еден ресторан не сум видела вакво нешто да има. Да го Ова ставам. е француско. Слободно, да. француска, Да. француско Е пуштена. потекло. Меѓутоа никој во ресторан ова не го нуди, јас барем Не, лично. моментално Така, а имаме не сум ни толку јас сретнал зеленчуци, кај не нас. сум сретнати, ајде. Изгледа навистина атрактивно. Уште минута и пол. Сара, Минута и пол за опечка. Марија, минута и пол. Марија, имај на ум дека треба да го поклопиш едењето. Во првата половина. долу позади. Расчистувајте станици да биде чисто, уредно. Уште 30 секунди мора да оди во печка. Злата добро мириса. Добро мирисе, само останува да видиме сервирањето и вкусот. Што е тука? Попржено лупче на маслиново масло за пред. Попустите гравитационизатор. Да. Мислам Да не изгора на лупчето. Ама ќе се обидам карамелизирам некој. Карамелизирана? Да. Добро. Летна манџа? Летнова? Сиденца? Не речи. Не знаеш дали брише или валка. Не знаеш дали брише или валка. Или како? Да го прашам, дали мислите дека треба да се трудам да го извадам целиот сос или да некоја композиција? Јас не би го вадел. Само тоа би му направила вака неколку остра линија за да не ми е целиот Јас не би го тагер. вадел. Пробај да, јас би го направила или би го извадила или би го направила Да, чист круг. тоа и Затоа што мислев. одлична минималистичка верзија, малку модернистичко. Носам добра одлука во вистинско време, се снаоѓам. Мислам дека и сега добро ќе се снајдам. Па се трудам да балансирам, се трудам да балансирам измеѓу емоција и рационално размислување, да. Јас секогаш додавам мои елементи во готвењето и сега зависно од тоа каква ќе биде темата, ако е темата во која што треба да се придржуваме, не би експериментирала многу. Не заборавајте да ги оставите станиците чисти и уредни. Прво почнав со мандарината да направам потенки парчиња, ама некако не бев доволно задоволна од тоа како излегува и речев да ги правам на рака и до некаде свесно одлучив дека ќе бидат малку подебели од тоа што можеби требаше. Имате уште 2 минути. Дали го пробам вкус? Има се уште време.
Доколку завршивте сите, може да преминеме на делот со дегустација. Надпреварувачи, убави тајнери, убаво мириса, убави бои. Не останува само да ни образложите што направивте, како направивте, дали сте задоволни. Ана, поведи, ти можеш прва. Здраво. Денешниот рецепт рататули, мојата комбинација е со подлога од доматен сос. Доматниот сос го збогатив со пропржено кромиче, рузмарин и босилок за арома. Тинко сецкан зеленчук, нареден како што треба за оваа комбинација. Направив и еден прилог кој што е од павлака и дробено сирење, збогатен со вкусови на босилок, рузмарин. Добро, фала ти. Марија? Рецептот на сите ни беше ист. Сите го правевме различно само сосот. Јас го правев сосот денеска со многу кромит, патлижани, лук, босилок и сето тоа беше пропржено. Не беа рендани патлижаните, туку ги сецкав и на крај ги изблендирав за сите вкусови да се спојат воедно. Мислам дека сосот ќе го издвои целото јадење од другите јадења. Верувам Ќе во пробаме. сосот. Фала ти. Сара? Јас исто така сосот го правев од почеток. Сосот е мала модификација која што јас сметав дека убаво ќе се вклопи со вкусот. Испражив кромит, потоа ги додадов малку црвена пиперка и патлиџаните кои што потоа откако убаво и доста лук и откако убаво ги пропржив, ги изблендирав и потоа ги поминав преку цетка за да остане само да не остане лушпа или било што од продуктите. Така што направив еден начин, да речеме, домашен кетчуп. И потоа го зачинив само со босилок, сол и бибер. Лидија? Јас направив сос доматен со кромит, повеќе лукче ставив, лорбер ставив натре како зачини, ставив нели сол, бибер, сето тоа што доаѓа. Гледав да биде малце по сочно, да речам, јадењето, да не биде сува. И го сервирав со мешано сирење и зрнца од црвен бибер. И во средината ставив малце толчено лукче. Ето, тоа така некако ми идеше едно со друго, па пробајте. До денеска не сум правила никогаш рататули, мислам дека утре ќе ми биде тоа на мене дома за ручек. Мора да добијам и оценка од домашните. Мислам дека слични јадења имаме ние во македонската кујна, но немаме баш рататули. Од овие состојки може да се направат многу слични јадења, што ги правиме и ние дома. Например, турлитава. Ако ја исечеш на поинаков начин, тоа ти е турлитава. Сега сечењето во редењето испаѓа вака. Можеме ако само тајнер. Рататули денеска прв пат спремав и прв пат видов, искрено кажано. Во спремањето немав некоја грешка, се ми беше окей. Според мене се беше окей. Ми беше предизвик целото јадење, затоа што искрено сакав мојот омилен сос е кетчуп.
И нешто што дома го правиме со традиција секоја година и секогаш правиме некоја варијација што нешто слично ова што го правив денес, односно патлиџан, кромит, лукче, пиперка, дури знаеме да ставиме и тиквичка и други работи. Со другото, искрено не се осеќав превише комфорно со тоа како го наредив. Ова е третото. И го промашив чинијата. Значи, чинијата беше длабока, а добро, нема врска со што слушнав на почетокот дека треба да биде во длабока чинија, ама ете, нешто или заедно погрешно сум слушнал. Пошто мислев дека, нели, пошто е сочно, дека така треба моцно да биде. Тука ќе биде последното. Проверувачи, ќе ни оставите минутка 2 да сумираме резултати, па ќе соопшти. Фала ви. На проверувачи, ние ја донесовме одлуката. Ќе искоментираме за секој посебно, што ни се допаѓаше, што не, и на крај ќе соопштиме. Зуки, може да почнеш од таа страна? Да, како што е редот, ќе почнеме од Ана. Ана, значи вака, мислам дека ова што е на страна беше сосема екстра, немаше никаква потреба да се достава во тањерот. Ние го оценувавме техничката припрема и вкусот на самото рататули, кое што е главното јадење за оваа епизода. На вкус беше доловен вкусот делумно, она што го бараме од рататулито. Ми се допадна што искористи конзервиран пелат, затоа што е многу посигурна варијанта и спремна варијанта кога се работи за сосот. Меѓутоа, мислам дека за понатаму мораш многу повеќе да поработиш на презентација. Јас ќе дополнам само, за мене беше минус делот со павлаката и со сирењето. Вистина се потруди сето тоа, ама за мене лично беше минус. Вкусот делумно беше тука, а презентацијата малку беше климава. Едноставно ќе беше да го ставеше само тоа во средина, малку свеж боселек, маслиново и тоа ќе беше веќе 2 нивоа подобро. Повеќе од доволно. Професор Кеншто на... Ништо исто мислење сум, малку требаше поуредно да делува самата чинија, бидејќи малку несмасно ми делуваше, а во однос на вкус, искрено, вкусот кој што го доби на крајот Ана, мене ми беше можеби најдобар од сите. Мислев дека убаво ќе оди во комбинацијата тој зеленчук со павлака со сирење. Знаете, она како што кај нас е традиционално тиквичка, мудар патлиџан со сиренце, па ста и ова нешто така ми дојде, овој тип на зеленчук со нешто така. Марија, можам да кажам, одлична врхуска презентација. На око преубаво, предобро. Не можеше поедноставно да биде, значи си беше убаво наредено рататулито, си стоеше, значи не се растури, не се размрда низ тањир. Сосот си беше напредно на сите страни како што треба еднакво.
Многу ми се допадна триото од босилек со полнежот од сос вовнатре во ливчињата. Меѓутоа, мислам дека премногу го испресува рататулито, со самото тоа што го испресува не дозволи сосот да помине низ зеленчукот. И резултатот беше тоа што не еднакво беше вкусот распореден из целото рататули. Значи имаше некои делови каде што имаше малце празнина во вкусот. Ти аплаудирам на храброста да правиш сос за толку кратко време од свежи домати. Не секој се нафаќа да го прави тоа. Сосот беше убав, 5. Меѓутоа, едина критика или грешка ете што видов јас е тоа грешка. Нели, се случува на секого, меѓутоа не пројде сосот напоредно на секаде ни зеленчукот и затоа имаше делови каде што во зеленчукот фалеше вкус. Јас ќе додам само презентацијата, тоа што го бараме. Сосот можеше малку да редуцира повеќе и само можеш да видиш има доста вишок на вода. Тоа влијае на вкусот. По блентаво е, фали малку сол. И остана дел кај што можеш да видиш дека сосот воопшто не продрел до средина. Тоа се одликуваше малку на вкусот. На средина веќе беше без сос, само суви зеленчуци. Да, исто така јас мислам и дури сега ми се наврати кога разговаравте едно предавање од заменик председателот на Мишелин агенцијата кој имаше предавање во Охрид. И точно се сеќавам кога ни рече секој ресторан е добар ресторан кога 50% е вкусна храна, а другите 50%, значи 50% мора да биде храната вкусна, а другите 50% се однесуваат на нашите сетила, она што го гледаме, што го слушаме, што го мирисаме и за да се надополни онај, да речам, впечаток или доживување да биде максимално. Јас тие двајца готвачи, јас не сум готвач по професија, меѓутоа имам гастрономско искуство. Не знам сега, оваа презентација според мене беше една од најуспешните презентации и она што ми се допадна кај Марија беше начинот на нејзината презентација. Таа точно обрна внимание дека сосот е нешто што ќе го издвојува јадење. Нормално дека беше направен од домат, а не користење на веќе подготвен пелат. Така да сметам, значи се согласувам со шефовите дека сепак значи треба да се поработи на малку да се спое храната со сосот, нормално за да се добие она крајен завршен финиш во нашата уста. Дали ти текнува кога ти кажав дека е превисоко? Мислам дека тоа играше огромна улога за тоа колку еднакво ќе се распореди сосот. Модриот патлежан ми беше многу голем и требаше можеби да го сечам на половина кога го редев, ама Меѓутоа во секој случај многу ми се допаѓа зрелоста и начинот на кој што размислува Марија во како го почнува јадењето и како размислува дека како треба да стигне до крајот, односно да го направи задоволството кај крајниот потрошувач. на вкус мислам дека беше многу вкусно, само што можеби тој дел што го фатив ја за презентација не успеал сосот да фане кој што треба. Луѓе сме правиме грешки себива. Денеска презентацијата на мојата чинија беше најдобра. Знам и подобро, но компонентата на јадењето не дозволуваше многу повеќе да се презентира јадењето. Значи, самото тоа редење на слоевито и презентацијата кај мене остана да стои до самиот крај како кула наредена и сите зеленчуци перфектно се гледаа од страна како се наредени. Сара, визуелно на око се потруди, го ценам трудот што го вложи во тоа да биде убаво наредено во калап. Баш коментиравме со судиите дека немаше можеби потреба од сосот од озгора да се стави, затоа што визуелниот ефект кај рататулито е да се видат сите слоеви на зеленчуците и да се види таа една убава шареност и колоритност која што ја дава самото јадење.
Затоа што самото јадење по себе си е презентација со нели сите различни бои кои што ги има, меѓутоа вкусот беше 3+, што е окей, што е добро во овој случај. Сосот ми се допадна, можда би можеше малце да намалиш на кромит во сосот. Малце повеќе од колку што требаше доминираше. Пак ти правеше сос исто како Марија од домати и од пиперки. Пиперките мислам дека малце помогнаа да дадат малце повеќе некоја дубина на целото јадење. Меѓутоа презентационо, визуелно го ценам ефортот кој што го имаше околу целото ова јадење, меѓутоа сосот од згора малце ја уби таа колоритност на рататулито. Моментот кога го стави веќе бев свесна, ама немаше назад. Така, да, видов дека се свести, баш тоа и го искоментиравме, затоа што, нели, сите јадења се изгледаат убаво шарено, само твоето беше цело црвено од згора. И многу ми е жал што никој не употреби маслиново масло, иако ви кажав на почетокот дека треба да се искористи. Јас ставив прилив од згора. Убаво, вкусно. Само тоа е делот кој што те закочи, кај што баш го скри, тоа што требаше го скри, едноставно. Така, јас кога ја погледнав, јас исто така кога би го правила би одбрала ваков тип начинија за сервирање. Ми се допадна затоа што Сара ми размислуваше на минималистичко сервирање. Оно што не ми се допадна, него зачува докрај тоа минималистичко сервирање, малку се замачка чинијата со сосот и оно што рековме што го стави од озгора. Меѓутоа кај Сара оно што најмногу ми се допаѓаше што на крај вкусот беше доловен, а сепак зеленчукот имаше задржано својата алденте крцкавост, значи не беше преварен и Го извади в капакот, може 5 минути порано од да, преуморен и тоа многу сакав ми се да биде- допадна во кај Сара јадењето. Значи, иначе, да речам, исто така ми се допадна начинот на презентација, меѓутоа на што спомна шефот дека требаше да биде малку пофино. Апсолутно. Јас кога би го правила пак апсолутно сосот никош не би го ставила одгоре, но под притисок сме и Така, да. моментот. Меѓутоа треба да размислувате. Значи, тоа што Да. кажувам од почеток до крај, кога треба идејата да ја имате од почеток и да ја следите до крај. Така сакате да направите нешто етно, карактеристично, нешто минималистички, креативно, откачено и сето тоа е ваш личен идентитет и на тој начин се градите како идни готвачи. Фала ви. Го промашив што на крај ставив сос, ама мислам дека беше некоја моментална одлука. Планирав да го ставам сосот од страната и во моментот се случи го ставив одозгоре и единствено, мислам, тоа најмногу не им се допадна на жирито, што сваќам реално. Јас да бев жири, јас истото би го рекла. Лидија, искрено, јас мислев дека ќе одиш во таа насока да сервираш рататули, меѓутоа ете ти на крај одбра да направиш нешто сосема другачија. Она што ние го баравме од рататули е ете презентацијата, барем зборам сега за визуелно, беше да се како и кај другите кандидати да се гледа нели техниката на редење на зеленчукот, да се види како е скуван зеленчукот кога се вади, дали се распаѓа, дали не се распаѓа, дали се ја држи формата или не се ја држи формата. Кај тебе имаше многу голема немаше консистентност во колку крупно беше исечен зеленчукот. Имаше некои парчиња беа поситни, некои беа покрупни, некои подебели, некои потенки, некои подолги и мислам дека тоа многу голема улога играше во текстурата на целото јадење и она што го коментиравме нели меѓу нас е дека лукчето има малце отирано на 3-4 нивоа повеќе отколку што треба и пецка на јазик. Исто така го имаше и на доста големи парчиња беше, доколку допреш до лук, веќе се понатаму е лук. Исто ќе надополнам сирењето, нема потреба зашто, како кај Ана, и тоа е вишок, а и не треба да биде во порцијата.
Добар е во силекот. На сол беше коректно, не можам да кажам ништо, но фали уште техника и презентација баш доста. Исто, со се сложувам. Единствено исто така сметам дека овој избор на чинија не е соодветен за овој тип на јадење каде што треба да се види слоевитоста, напротив, значи таа него невозможува таа визуелност и ја намалува вредноста на самото јадење. И она што имам најголема замерка беше тоа што зеленчукот беше оптоварен со многу зачини. Апсолутно немаше хармонија меѓу зеленчукот и зачините, односно да се збогати вкусот на зеленчукот, него напротив беше потиснат вкусот на зеленчукот со премногу зачини кои што беа ставени. Меѓутоа во овој начин на презентација ми се допаѓа ако ова се направи во некоја наша традиционална чинија, па дури и сирењето кога се додаде може да направиме некоја да речам присвојување на ова вид на јадење во Македонска верзија на рататуи. што исто така го почитувам како еден идентитет на самиот готвач. Значи, поради длабината на чинијата не се гледаше редениот зеленчук. И тоа ми беше голема грешка. Што се однесува до јадењето рататуи, знам дека се сервира со козјо сирење обично и заради тоа го ставив сирењето, меѓутоа ете, жите ни тоа не му се допадна. И да сме живи и здрави. Убави презентации, Шарени тањери, вкусни. убави вкусови. Тешка беше одлуката. Една од реално. потешките за Една мене. од потешките Да. одлуки. Со оглед на тоа што мали децимали одлучува кој ќе оди понатаму, а кој ќе оди во елиминации. Ана и Сара вие поминувате. А Марија и Лидија се гледаме во елиминации. Но преборувачи, ви благодарам. Се гледаме наредно. Сите луѓе прават грешки. Дозволено ми е и мене да направам грешка, ниту еднаш до сега во текот на шоуто не сум била во елиминација, па да пробаме како е таму. А до сега сите елиминации се готваре многу повкусни јадења, би сакала ја нешто повкусно да готвам. Па ви кажа дека патот до успехот не е само поплочен со чоколадо. Секој пат треба да има и нешто соленко. Ја во моја прва елиминација денеска искрено изненадана, ама многу поголем мотив ми даде за утре други ден кога ќе дојдеме на снимање да покажам уште повеќе што знам. Големината на доматот, на модриот домат беше повисока неголи другите и не успеа да прими од сосот убаво. Горниот слој не успеа да влезе во тавчето. Можеби требаше повеќе сос да направам. Луѓе сме учиме на грешките, секој прави грешка. Па макар и ја, еве, до сега у шоуто не успеав да направам грешка. Еве и од мене една, нека има. Јас тука добив два надимка. Првиот надимак ми е Лидија Тузла заради преселувањето, а изгледа вториот надимак ќе биде Лидија елиминација. Добро се навикнав веќе, не го ставив малца лукче во сосот, меѓутоа од згора го ставив и така и го истолчив и не требаше и тоа е тоа. Тоа ме доведе до елиминација. Кога ова би било македонско рататуи, тоа би било окей. Меѓутоа, заради тоа што е француско, отпаднав. Мислам дека многу поени добив на презентацијата, повеќе неголи на вкусот на јадењето. Сосот ми беше јака страна, но сосот не успеа да продре секаде како што требаше. Можеби големината на зеленчуците беше проблем, можеби јас сум била нешто проблем, секогаш ја гледам дека јас треба да се подобрам, нето некој друг. Луѓе сме, ќе направиме нешто подобро, се надевам дека ова нема да остане само да паднеме на првата грешка. Нас не останува да ви се заблагодарам. Професорке пред се, фала ви за гостувањето, што ме почастите со присуството. Се надевам ова. Мене ми беше многу голема чест, особено значи што еве во овој момент размислувам едно вакво
јадење кое што е направено од многу едноставни состојки, многу прво хранливи, а второ многу ефтини во сега овој период кој што следува, а јас верувајте во Македонија мислам дека во ниту еден ресторан не сум го јадела ова јадење. Така да ова емисија не само што можеби ќе ни направи еден нов шеф, него ми сметам дека и малку ќе биде една едукација за рестораните, затоа што ова јадење најверојатно чини многу малку, а сепак, значи, ресторанот ќе има профит, а е добро, доста репрезентативно за како сезонско меню од ова сезонска временска сезона. Ова многу ми звучеше во 6 најдобри. Ова го доживувам како многу голема награда за мене и за сето она што го имам направено низ годините во моето готвење дома. Денес, кога дојдов тука, немав чувство дека ќе поминам, дори кога ме прашаа што ти се готви, реков не ми се готви. Затоа што не знам, имав некое лошо чувство, ама сепак убаво излезе, супер. Мислам, пак жирито одлучи дека ќе продолжам, така што сум супер задоволна од себе. Сосот од горе што го ставив ми беше најголема грешка, дефинитивно. Друга грешка, можеби не бев 100% организирана и не ми беа мислите 100%, не ми течеа како што треба. Например, заборавав, одев до масата неколку пати, немав, не знам, се враќав по бркалка неколку пати, по лажица, што сега вака гледано не е многу време, ама и минута-две во саат време се доста голем процент од време. Драги гледачи, ви благодарам што не следевте. Се гледаме наредна епизода 180 степени на телевизија Телма.